Добре ми дојдовте во нешто конкретно. Бидејќи сексу скупе паре, темата за парите моравме да ја обработиме. Па оди вака. Ако мажот работи, а жената седи дома и ги чува децата, а месечно влегуваат дома 3000 евра, тогаш колку заработува мажот, а колку жената? Само нека прозвучи нешто конкретно. Размислувајте за ова, додека ги најавувам гостите. Што Мира здонела кога се омажила, ќе ни каже Силви. А дали е така, ќе ни потврди Владко. Први гости во денешнава емисија Силви Бенд. Ќе му дозволи ли на партнерот ништо да не работи, ако таа доволно заработува? И ја поздравуваме пеачката Андријана Петрушовска. Колку пати досега дома пријавил пониска цена, отколку што чинела IT играчката? Го поздравуваме глумецот Горас Цветковски. Гласот на разумот. Во емисијава ќе биде Ирена Јакимова, коуч и ментор. Добре ми дојдовте. Ова е нешто конкретно. Бидејќи сексу скупе паре, темата за парите и врските моравме да ја обработиме. Е, сега внимавајте вака. Ако мажот е вработен, а жената ги чува децата и месечно дома доаѓаат 3000 евра, колку заработува мажот, а колку жената? У која фамилија стига 3000 евра, бе? Сварно, треба да кажеш 500 евра. Да ги причуваме децата и ние. На кој канал ќе дево? На Рај Уно ли? Емисија е хипотетичка, ако Рај Уно, веројатно, да. Ако бомба што најава, да знаеш. Виж, нека сум цела со пердови. Гледај, бе, пари на сите страни. Не почне се снимање, ќе го прашам. Филм се зове, стари, Гуска у магли. Вие да размислувате на прашањето? Размислуваме на прашањето од преску. Колку заработува мажот, а колку заработува жената врз основа на ова кое што го кажав. Значи, ако во едно семејство пристигнува 3000 евра, а жената дома мажот заработува 500, жената 300, а стига 3000 евра. Откаде? Тоа е најбитното. Просечна македонска фамилија што живее во Австралија. 3000 евра, тогаш само може да стигнат. Сите 3000 евра ги заработува жената, бидејќи мажот е само алатка. Владко! Дали видовте, а? Јас би рекол вака, ако се 3000 евра, да, бидејќи многу е лесно кај нас, да заеднички го заработуваме лебот, 1500 евра. Но сам јас, 1500 евра, Силви. Кај нас е така, всушност. И тоа е едно... Цело е кога има да. Се. Добро, ајде, Адриан. Па кај мене не е така, бидејќи јас се уште немам маш, но мислам дека да, 1500 евра. Жената, 1500 мажот. Но тоа е моето мислење. Добро. Ајде, стручна гледна точка. Значи, ако жената ги чува децата дома, а мажот оди на работа и стигнуваат дома 3000 евра, колку заработува мажот, колку жена? Да, се трудам да не одам детално во темата. Кратко и јасно. Од труд, неплатен труд, женски права и тоа се. Зависи колку деца има, прво и тоа е прашање. Затоа што колку делчиња колку повеќе деца? И тоа што него сакаат 800. Така. Колку повеќе деца, поголем е трудот, товарот при донесот на жената. Зависи и од каде стигаат тие 3000 евра, дали се нели само плата, може имаат некакво наследство или пасивен приход. Но ете ако сакаме онака разумно, паушално ова да го поделиме, велам зависи кој колку товар носи и се договараат. Рамномерно е придонесот на тие 3000 евра за да стигнат. Тоа значи без разлика на тоа што мажот оди на работа, жената чува деца дома. Да, зависи колку деца придонесуваат. Да. Не, јас мислам дека тие 3000 евра ги донел мажот. Добро. А жената? Не, чекате, јас борам технички. Тие 3000 евра стигнале на сметка на мажот. Тоа не слушнавме. Извадил... Неков може стигати од некој наследство. Па не може онаа ако седи дома со децата, не верувам дека децата и плаќаат на нејзе за чување или мажот. Може има, да. Но, чекај, значи 3000 евра си ги извадил од банкомат и си ги донел дома, тие ги носи мажот. Но заслугата за се заработат тие 3000 евра е секако пола-пола. А, така, Силвија. Виж како дипломатски. Не, нажалост, кај нас не се вреднува тоа што сопругот го прави дома. Не само чувањето деца или готвење или одржување на домот. И одржување на мажот. Замислете само да сте морале да ангажирате трета особа која што тоа ќе го прави. Дека без разлика што мажот ги носи парите како вредност,
заслугата е апсолутно пола на жената, пола на мажот. Па не знам и дали е пола. Добро бе, две третини на жената, една третина на мажот. Така е. Така е, готово се сложим. Ја се пошегуват малко на всушност, да мислите само да морате да имате приход за трета особа која што би ги чувала децата, готвела или го одржувала домот. Што значи, замислите само колка придонесе тоа. Јас уште тврдам дека поише е жената. А тоа секогаш го имате бесплатно. Жената две третини, мажот една третина, пошто мажот бесплатно. Излага од сабајле, оди таму негде да се мафта до 2,5-3 сати. Кафе во едно, кафе лепо. А жената дома седи, под сабајле ке стане, па еднаш треба плей да пушти на YouTube, па после 2 сати уште еднаш на репит да го пушти, па после 3 сати за трето да дадете на репит, па измеѓу време треба да направи 7-8, кажи ги CD-вити, па јајца, палачинки, па такви работи. Помеѓу другото. Катастроф. И тоа не, и тоа трае до вечер, до 8, до 10. Дали се чини или слушам подругливост, иронија? И на крај ќе дојде... Јас не, слушай, не слушам от тука. И на крај ќе дојде мажот и ќе рече... Стај на ракија, бе. Нели. Нозене значи, патија. А ручек? Ручек, ракија, вечер. Да домашна напише со децата. Гледам. Али, ако децата, ако малите се над 27 години, тогаш тоа не се рачуна веќе. Не, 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 не мислам за тоа. Мали деца. Е, добро, да. Да не исплашиме. Ти се позахтевни, што по возраст си. Да не исплашиме Андријана која што се уште не е мажена, не изгледа така. Не, ова преживеа Србија само по ова. Не изгледа ништо така, ова само за по емисии, да знаеш. На крај крајева не е битно кој колку заработува, битно е дали сте амбициозни да придонесувате за куќата и за семејството. Ти ќе го оставиш мажот ништо да не работи? Да, дефинитивно. А ти да заработуваш? Па нормално, јас мислам дека секој маж треба да не е битно како што кажав колку заработува, битно е да се труди, да биде амбициозен, да предонесе. Дали сакаш да прашиш? За мене би, и за семејството. Дали би му допуштила на мажот да не работи? Да, дали би му допуштила да не работи, а ти само да работиш? Нормално треба да работи. Е, гледаш? Така, нормално да треба да работи. Ти би му рекла на Владко, не работи, ја сега ќе заработи. Да. Па не знам доколку сум некој магнат, може би, би му дозволила. Но заради негово добро, бидејќи знам дека би сакал не само тој, него туку и секоја жена, поинаково е животот кога имате активности надвор од дома и тоа е она што ви го осмислува животот и човекот постои, нели, бидејќи работи. Не само мислам, значи постојам туку и работам. Работа, значи, постојам, работата значи, е створила, го створила човекот. Се ја симултано преведувам од српски. Така, така. Тоа значи дека Силви донела голем мир, скажувај. Па како? Вау. Па зар се не се гледа? Има се раскош. Владко, така ли? Не да ме нема. Точно така. Ние уште дечко и девојка бевме, она миразот го донесе, клавирот си го донесе. И готово више толку. И одма ме придоби. Тоа беше со предумишлеја, нека после немаш каде. Некоја четкичка некој ќе си донесе. Мене клавирот ми е целиот живот, и она ми носи мене клавир, готово крај. Ајде сега да ме слушнете вака. Коментар на ова, дали навистина треба мажот да биде финансиски столб на семејството. Значи вака. Мажот е подготвен за семејство тогаш кога е во можност самостојно од своите финансии, без да смета на платата на жената да се издржува себе си, сопругата и идните деца. Дали е? Дали држи вода овој муабет? Значи мажот кога е спремен да влезе во брак? Така било некогаш. Па не држи, нели? Тоа е малку Али, абсолютно, да. Апсолутно не. Еве конкретно, Владко, јас не сме баш адекватен пример, бидејќи уште која бевме дечко и девојка, заработувавме заедно. И навистина не би можела да замислам да е поинаку. Се што сме створиле заедно. Добро. Значи не мора мажот генерално да има доволно финанси за да влезе во брак? Апсолутно. Не. Горас? Дали мора мажот значи да биде финансиски? Знаете како ме погледна? Да. Чувај се. За да влезе во брак, затоа што мислам дека тоа некако им дава и храброст за да влезат во брак, да ја побараат сопругата, затоа што не мислам дека ако не доволно заработува би се осмелил да формира семејство. Но размислувам. Тешко прашање. Да, он кај мира за те уште, затоа. Не, уште размислам што би правил со 3000 евра у фамилијата која ќе влегуваат. Сеја че вијата му е ставим, не готово. И потрошам тие пари од прејас, кај уште тука сум на нив заговен. Ајде слушам. Не, вака, јас кога ја запознав мојата сопруга како девојка, бев онака голтар.
Не, дака се погоди тој период, таа завршен од академија, нешто дома сакав да се осамосталам, као да мек не барам пари и така дали тега. Тега што јас како актер или во наша професија сме имале многу често да имаме одеднаш многу, па после одеднаш да стигнеме на дно. Ама тоа што тврдење што го викаш дека мажот влегува во брак кога има подкрепа, дали да речеме, јас го гледам по мене. Јас кога имам на страна нешто заштедено, не може да ме собере у врата. И пошто се осеќам самоуверен, можам. Да, така. И тогаш кога одам да преговарам со луѓе, многу полесно ги преговарам работите, нели, околу тезги, околу хонорари, околу филмови, што и да е улога, не е битно, затоа што знам дека и овој да не ми каже ништо позади ќе одам, нели, ќе си изведам од банкомат, така. Има сила. Финансиски стабилен маж добива само доверба. Да, а кога на пример е помалце имам и се доаѓам и си викам, слушај, па дај веќе спуштам цена, дај ќе му дозволам ја, па што рогови ќе ми стават? Е, голема работа, пи рогови нека ми стават, па што нешто не сум стел. И така се помалце испаѓа како еден магиосен круг, што поиш имаш, поиш влечеш и што помалце имаш, малце така по-не се осмелуваш. Така да предпоставам дека тоа што мажи не сакаат да се, нели, да основаат фамилија кога немаат штедна книжка, што вика на картица што се вика тоа, овај, веројатно е повлекува таму. И второто дека жената сигурно ќе го остави, пошто нема пари. Ќе го остави? Стоп. Нема да му помогне заедно да заработат? Да ги потрошат заедно, да. За трошење. Сериозно? Не, така. Истина, изгледа дека има лоши искуства. За мене машке и кога немаш да си јак, да него кажеш тоа. Да кажеш секогаш имам. Поентата е што? Готово, помина. Биди паметен кога имаш, за да имаш и кога немаш. Што значи тоа, Владко? Како се надобрза на мене. Значи кога имаме, имаме и треба да видиме домакиња, не да потрошиме се. За кога немаме после да бидеме слаби. Слушај сија жена за тоа значи. Јас тој те нема, тој те нема, ајте, троши, кој те... Како беше тоа? А ти о том појма немаш. Појма немаш дека те троши. Така. Добро, тебе те прашам дали нели ке... Јас искрено се сложувам со ова дека финансиската положба е битна за едно семејство нели да функционира. Но дали мажот ќе заработува повеќе или жената, тоа е воопшто не е битно. Како што кажав, најбитно е да се трудат и да придонесуваат заедно. И дека мажот е столб на куќата, тоа мислам дека не е точно. Не е мажот, жената е столб на куќата. Не, мажот е греда. Една летва. Рамноправна е работата на мажот и жената, така што јас мислам дека едно семејство целото е столб на една куќа, така да нема тука правило дека мажот... Кога се планираш да се омажиш да те прашам? Искрено не знам, тоа не се планира. Планира. Не се планира. Чега но... Собер? Некој денар. Некој денар ќе да собер. Добре, да. Ајде да слушнамо стручна гледна точка. Дали треба да биде мажот финансиски столб на семејството? Многу било ми долага, кога ќе би речеш стручна гледна така, точка да, за пари. Да. За ваквира. Ајде. Одлична е темава и многу е важна. Затоа што порано имало некои други принципи. И ние кога ќе речеме, нели сакаме повеќе рамноправност за жените, права, исто така сакаме и мажите малку да ги ослободиме од притисок и товар, од преголеми очекувања какво што е ова, например, дека не можеш да основаш семејство ако немаш доволно пари. Значи ние им помагаме уствари на мажите не ги да не се значи, доста се префрлаш топката дека цело време вие нешто помагате, дека вие не, општо значи си кажа дека гледаш дека сега кажа дека се обидуваме да го ослободиме. Што лице кое што вие викате дека е лайф коуч, јас ви викам не, тоа е лайф дизајнер. Значи ова ми е стручно лице за пари. Значи стручното лице си кажа. Вие треба малце да го растеретите тоа. И па тоа кажа, да растеретуеме, значи да им помагаме. Почнете од сега. И да додадам, индивидуално е, односно треба да биде индивидуално. Не може да има правило, или колку пари треба да има собрано или финансиска сигурност. Парите се еден вид енергија за размена, нели? Со парите ние остваруваме топлинска енергија, електрична енергија, се што сакаме, топлинска, вода, електрична, реков сак со скупе пари, храна, облека, моменти на уживање, значи парите за тоа служат, сигурност, така безбедност, е, нели, живот. И
убаво е секој да има таква стабилност, да умее да, да создава пари, како рече, колку пари доаѓаат во семејството, важно и колку пари се трошат. Како се трошат парите. Добро. И сето тоа е, се, како што рече, и таа... Сето тоа се прашање на заедницата како ќе се договара. Значи парите се заеднички. Така ли? Би требало во едно семејство да. Точка за да се функционира, да. Така? Да. Не заеднички? Секој да си има своја паричка? Не, пак не. Пак индивидуалност, не. Ајде. Како ќе се договорат така? Важно да се зборува. Зашто не? Се на тој што знае поарно да ги троши, мислам дека. Полесно, онај кој што знае подобро да располага да, со нив. Мислам дека според мене така треба да биде. Така ли? Да, кај вас кај стојат парите? Порно. Кај тебе или кај сопругата? Не, не, не се знае, на едно место стојат сите, само ја не смеам да ги пипнам. Тој што знае подобро да. Кај тебе, Владко? Не, кај нас се знае, кај Силви, кај жената стојат. Значи, и ти дава така? Да, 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 и си барам колку ми треба. Јас имам доверба и мислам дека она е добар економист и знае точно со парите како треба. И ти дава на неделно... Не, на неделно. Не, на неделно. Секогаш кој ќе затреба било што да се... Затреба си барам и ми дава. Кај нас, ќе се тој кај жената. И според мене така треба да биде. А кој договара настап и кај вас двајцата кога идете? Ти договараш? Владко. И секогаш ама се да ги взима парите, после. Да, да, да. И мене ми ги дава, ја викам кај шефот да. Тука си е шефот, менаџерот, банка. Сеоѓа ми беше муаветот да не зборувам одма за парите. Треба прво да се има слога и љубов. Кога се има слога и љубов, Господ ќе ви даде и работа и све кога ќе дојдат парите, после тоа техничка работа. Дали ќе стојат кај мене, дали ќе стојат кај ама ако не знаеш ти со парите, многу е битно. Ќе ги потрошиш, нели? Битно така, е. Да, затоа рековме кај ќе стојат кај оној што знае добро да економисува со парите, нели? Јас се слагам. Ајде, бидејќи Владко и јас работиме заедно, пак ќе кажам малку неблагодарно да зборуваме за тоа, специфично е. Затоа што апсолутно равноправно допринесуваме куќниот приход, ние нешто што двајцата сме го заработиле. Да, парите се кај мене, јас всушност контролирам, нели, како ќе ги трошиме, како ќе одат и сето тоа, но благодарение на мене, еве короната помина без проблеми. Е, сега ќе ве прашам нешто сосема друго. Дали финансиски стабилен маж е маж кој што има наследство. Не работи, ама има наследство. И дали таков е подобен за да се земете со него или да бидете во брак? Има наследство? Рече не. Не. Слушаш, ајде, Адриана, да знаеме, може ќе се појави некој таков со големо наследство. Дали е добар за брак? Сега, убаво, мислам, секој би сакал да има наследство, нормално. Добро. Но тоа што има наследство не значи дека не треба да работи. И да живе со тоа наследство, као цел живот. Мора да работи, нели? Ајде, Горас. А ја што? Тоа на глас го кажам? Ја само си го помислам. Ако има наследство, дали е финансиски стабилен? Не, многу е стабил. Битно дали он пишан во наследството. Дали во тестаментот не знам. Добил наследство. Има такви многу добил наследство или не знам како иде тоа со денационализација, добил некој земјиште. Многу феминистичка предрасуда дека ако човек добие наследство, тогаш он е мрзелив и дека нема поима од работа и така работи. Епа, обично такви стануваат. Не. Не? Уште една предрасуда феминистичка. Како така обично такви стануваат? Ја знам еден куп луѓе што добили наследство и што уште работат. Добро. Така што значи, и тоа е комбинација. Да, да мора да продолжат. И вториот дел од прашање, зошто да не подобен за маж? Зошто да не? И со наследство. И да не работи. Апсолутно. Па сега, ако не работи, ако наследството е големо, зошто да работи? Добро. Ја би сакал жена со наследство, ја да не работи. Ако знае со парите, ако не знае, добил големо наследство, за краток период. Е, па тоа сакам да прашам. Тоа сакам да прашам. Една од дубавите варианти е жена со наследство, а мажа да не работи. Тоа е... Тоа значи кој е гадарите. Па не знам кој маж би се чувствувал убаво на такво нешто. Мислам, јас работам многу од млад. И сум кажал дека многу е убаво, онака прекрасно е кога сам човек ќе си заработи парите, кој ќе си ги заработи, кој ќе си ги изброи, кој ќе си ги види. Но, уште по-сладко чувство е кога ќе си ги троши парите од дедото. Опа, од дедото. На жената, таткото. Значи, е, тоа е врвот на уживањето. Значи, жена ти донела мирас. Поготово домазет. Значи, тоа е онака... Е, домазетот исто не е многу битна работа. Дали домазет е добра функција или е подценета улога?
Зависи од... А? Зависи од дедот. Да, и од бабата. Каде е домазет? Зависи каде е домазет. Ти не си бил домазет, ама ако би бил домазет, мислиш... Тоа на словенски знаеш како е домазет? Мене, искрено да кажам, не знам дали... Дали би... Не можам ни да размислам по моите мисли дека би бил некаде домазет. Не ти одговара? Не знам. Бидејќи Владко и ја, од самиот старт некако бевме сами. Предпоставам дека ни јас не би уживала да сум некаде сна или да живееме заедно. А, вие значи нисте живееле со родители? Да, не, не, не. Ние од мали сме заедно и сме се живееле сами. Уште дечки, девојка и така да. Инако, кога би бил домазет, мајка ми има прекрасна релација, така да баш би уживала. Иначе, таква, значи, ние по-македонски свикаме баба, нели? Тоа беше тешта. Постои литературен назив за тоа. Да, толку прекрасна особа беше жената. Дури баба Данче да се спомнам. Дури на моменти повеќе функционира со нејзе него со мојата сопруга. Аха. Како бавина е ова? Да, значи јас се гордеам со мојата тешта и не знам дали некој доживел да има таква особа покрај него во неговиот живот. Е сега пошто имате женско дете, ќе прифатите домазет? Апсолутно. Апсолутно? Не прифатил, да, зашто не. Да? Би го чувал како моја дете. Владко тргна вака. И апсолутно, Владко, апсолутно. Ти Горас, ако не го не му смета, јас со две раце би го прифатил како уште едно моје дете. Како уште едно дете. Затоа што сум јас голем дечар и мене не ми смета тоа уште. И ќе го ставиме у бендот. Одма го ставам. Одма. Силни бенд и домазет. И да не знае свири, ќе го научиме да свири. И да пе. Има своја функција, би било одлично. И онака нашата кујка е цело време со деца, со музичарчиња, со тоа. Наредено е. Уште едно дете плюс, ништо страшно. Така е. Добро, одлично коментар. Домазет, ќе донесеш? Мислам... Па не знам, искрено. Пази што збориш, тоа слушаат луѓе. Ќе почнат да се јавуваат. Ти би зошто да не, не знам. Стварно, немам размислувано на оваа тема, но зошто да не, немам предрасуди околу тоа дека има правило жената да живее кај мажот или се убаво е сами да се живеат, да не зависат од никого, но... Останка жената. Најболи. Кај жената? Значи, пак кај миразот, битно ли? Ајде зашто да ја разработим. Знаеш како се вика на словенски домазет? Како? Припизник. Не, не, хрватски. Припизник. Да, ето. Како припиздек. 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 Значи, на словенечки. Луѓето, на хрватски. Значи, луѓето се години си барале збор, барале, на крај го нашле. На крај. Припизнек ќе се вика, мајку му негој. И така... Видиш кај нас колко е убаво. Домазет. Домазет. Не. Негове хрватски збор, хрватски збор не се цензурира. Еле, па не припиздек. Така сигурно не е вулгарен спорот. Не, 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 апсолутно не е вулгарен. Значи не официјален ако е, значи не е вулгарен. Демек не е голем пизнек, него е мал, демек тука се. Види, јас ми звучи така малку. Како биолошка одредба за место, нели? Каде? Кај? Три. Нек. Добро. Јас не сум домазет, јас се живеам кај девојка ми. Ајде да ја разработиме темата на за миразот и кидаме на кратки прашања. Не да ги домазет. Со домазетот и миразот некако ми се поврзува. Дали е битно да се да донесе жената дома мираз, генерално? Да. Зошто? Не, спушке. Да зборам, ни свадба не време. Битно ли е да донесе и што ќе донесе? Јас сум најнекомпетентен да зборам за ова, затоа што јас од мојата сопруга имавме такво нестандардно земање, венчање, такви работи, без свадби, без ништо големо помпезно. Почнаве да живееме многу одамна, така да тие сите пропратни елементи кои што требаше да влезат, комплетно ги скокнавме, ги скративме. И никојаш не паднал умове. Иако знам дека она има многу мираз, само ќе донесе полека полека поедно поедно донесе што се кираш него пријавува и распакувала така ама јас сиам истражено сиам најдено такви работи значи тоа ти стои негде таму Андријана тебе мајка ти собира мираз дома си чула дека се спрема нешто или не знам не нема ништо тоа чаршафи и тоа постелнини ништо они не планираат сега да те мажат скоро јас не планирам, а не помнам. Зошто на преска ја може пет пати да го се не... Само за тоа ме прашува. Ама на времето собирале. Само извини, пошто мислам дека баба ми ќе ја гледа емисија. Добро. Значи, одма да кажам, баба ми
има спремно за мене и за брат ми Мирас и ни ги даде. Имаме тоа дома, значи везени перници, има везени слики гоблени, има свилени машки на жена, да, на жена ми, на својата сопруга и даде едно такво убаво плетено многу јако. И организам дека има онакви што се најјаките. Имаш и емболија, ама ти реков, не те молам. Мора сега. Не, бабо, море не да си ги вземе сега. Така да баба ми има мене спремно Мирас. Јас сум чист пред матичарот. Добро. Јас себе, например, за мојата керка го подготвувам тоа. Значи, мојата керка сега да каже се мажам, има све. Ете, спремна. Значи, се што имаме во нашето домакинство, веќе го има идеја, а уште и мајка ми тоа го подготвуваше. Мислам, не ми текна нешто. Се што не ми треба во домакинството, секи да. Се што е вишок, нека носи. Значи, сите тие што ми стојат таму, имаме 2-3 сета што ми се постари, секи да. Ма дупни цептер, сервиси, да гледаш. Се што купени цептери 97-ма, 96-та, значи, работени, пробани, феноменални беа додека не си купивме нови. Само малку се кршат кои ги паднат. Не, некоја билушка фали, некоја ладица, ама има спремно се. И осигурање на колата. Не е тоа важно, меѓутоа потајно секој има, си чува. И од женската страна, и од машката страна. Така, за да биде полесно генерално вика. Јас мислам дека тоа од практични причини е. Да, за полесно да се отпочне заеднички живот. Мислам дека порано тоа затоа го правеле. Така да спијат навезено, на чисто, на чаршави. Јас да си го добив ја клавирот пред време. Ама Миленце за клавирот? Миленце, не, ово ја знам. А Миленцето за клавирот кој го донесе? Нема Миленце. Силви Мира за стратешки си го искористила. Обутала клавирот и нека остави после тоа. Кој ќе го враќа? Кој ќе го носи тоа човече? Тоа до Србија. Готово, назад го носи. Тој делот Миразот со, навистина, нели некогаш хеклани столњаци, везени, гоблени, кои што навистина, јас ги имам исто од мајка ми, имаме толку многу работи кои што, но ми е жал што тоа ќе го кажам, но не ги користиме, бидејќи модата е сега поинаква, нели? Да ја вратиме модата. Сега е во мода да ставате милиенца, значи најнова мода да знаете. И на телевизоров сега што не гледате не да ставате милиенца. Не можеме, ама телевизорот после вака прават. Може да како ги гледате? Ја вака. Вака на криво на мене ставате го милиенца. На мене само мене покрите ме. Само мене сум боја. Да го затвориме овој круг. Па од црно-бел порано само црно-бел имаше. Дали е битно да се жената да донесе Мирас? Односно да донесе некакво наследство, за да се почне бракот онака како што треба. Многу тешки прашања ми поставувате, обштествени. Реални. Пази, што зборувате, влијаете на многу. Кој сме ние да кажеме, всушност, тоа би било мојот одговор. Кој сме ние да кажеме, веќе, кога нема толку традиција, правила, индивидуално е. Некој сака да се спреми да си донесе некој, како рековте, не и се допаѓа веќе тоа. Ама добро, под Мирас може да се подспреми. Нели зашто да не е Мирас кола? Да, да може се кола. Снежи е дефинитивно другарка на Силви. А гледаш дека сме така, малци дека тебе влечам со црното, не? Да. Значи практично нешто. Нешто практично што ќе си го користат и што сами си го избрале. Сметки за струја, пример Мирас. Платено. 4-6 наредни сметки за струја од татко ми. Па има ли некој што ќе се жали на тоа? Зимниот период. Нема мода, да. Не излегува од мода. Добро, кога сме кај Миразот, пошто нели обично е од старо време, сега ќе се навртам ја малку наназад на традиција, на поговорки и на пословици. Овдека имаме еден сад, така да можеме да ги скоментираме. Што ќе ви се падне, не знам. Ваше е да донесете некаков заглучок. Ајде, можеме вака ќе ги... Опа, ајде. Може, ајде. Ајде, Натали. Сладко. Земи го силите. Е, може натаму, можете и тука да го оставите, нема никаков проблем. Чека, јас ке ти го отворам. Како гледа, како професионално се заглава. Јас имам две. Дај ми едно. Дај ми имен едно. И како професионално си загледа нагоре, како да влечем копчиња човече. Ова ти ке сакаш да го коментираш. Готово, готово. Сигур. Мене тешка ми се падна и долга. Ма до сега не снимавме ништо. Добро. Джабе јадам бурек. Значи, кој прв ќе почне? Ајде, најмалото, најубавото. Да читам. Ја ми се зменим се. Извини, ме збуни, она е помлада од мене, те молам, ама добро да сватим.
Има многу жени кои стануваат вдовици ден по нивната венчавка, бидејќи сопрузите за кои фантазирале умрале. Што да изкоментирам сега јас? Па црно носиш што? Да, црно носа. Чеки, као, умреле фигуративно ме? Фигуративно. Фигуративно рокнале, така? Или онако од срчка? Па демек, да, срчка. Фигуративно, затоа што е сватила дека не е тоа, тоа што го очекуваш. Да. А, овако. Ако секирата не сече, може да се изостри, но ако жената не те сака, ништо не ти помага. Така е. Ова го каже Максим Горки. И навистина е така. Ете. Навистина е така, бидејќи ако целиот живот го поминете без љубов и го работите нешто затоа што морате, тогаш тоа нема никаква вредност. Така. Така да, тоа и многу е битно да се знае дека ако не те сака жената, секирата сок. Затоа треба да се изостри секирата. И после секирата, значи, на силни доаѓаш. Има многу жени кои станулат вдовици после нивната венчавка. Бидејќи секирата не била наострила, овие се поврзани. Наострила, овој промачил сок. Овие две се поврзани, значи, двака е тоа. Што се чорапине он дека фрлничиви се? Мој сок. Да, бидејќи ништо не ти помага, се разочарала која сватила за кого се омажила. Добро. И фантазира. И затоа станала веднаш удовица. Ајде, Владко, шо пише? Многу ми е смешна порака. Ајде, шо пише? Не е смешно ако жената го тепа мажот, смешно е ако тој плаче. По-смешна порака тоа нешто. Така ше писецот овде да кажа. Е, па не знам. Да, многу смешна ми е. Јас сум во принцип против секое насилство. Чекай се, си плачал никогаш? Никогаш не сум плачал. Јас не плачам и во најтрогателни моменти во животот. Владкове, срце камене. Пази, секирата. Не, зрителен човек. Немој со секирата. Плачам само на добра изведба, на добра музика, на добра, добар нели пејачка или пејач, све едно, добар сон. Се рачуни тоа. Така. Ајде да ја слушнам твојата. Не е лесна ни мојата. Ајде. Кога жената не може да се справи со своите деца, тогаш почнува да го превоспитува својот сопруг. Јас вака ќе се спитам на друга страна. Селма Лагерлоу. Тешко, тешко, тешко. Ова како автобиографска ти е тебе? Лили. Да. Што да речам, не треба тогаш да почне да го превоспитува својот сопруг. Туку порано треба заедно, многу порано, пред да не може да се справи со децата. А децата заеднички се или? Па, она вика своите деца, после вика својот сопруг. Све е неизин овде. Најбрато, децата се увозни. Не е неизин. Па, генерално, нели, ако децата нешто лошо прават, обавезно му викаш на мажот, па види ти се криви, ти многу им повлечеш, ти купи телефон, ти си ова, да, па затоа треба да се поддржуваат. Значи едниот кога ги кара децата, треба и другиот, а не спротивно, за да децата. И двајцата. Едниот да го купи телефон, треба и другиот. Барем јас сум така воспитана. Може да излезам, прашај мама. Да, да. Како и да е, мислам дека децата нас не учат, не воспитуваат и тогаш повторно ние. Да се држиме до тоа дека жената од порано треба да почне. Порано, не тогаш, туку порано треба да го превоспита, ако да. Тази истражување имаше сега дека жените во заедница, геј заедница живеат пократко од колку жените што живеат во брак со маж. Пократко? Јеп. Зошто? Зашто со жена живее? Зашто? Како? Не верувам. Не ми веруваат. Значи ги молам сите што гледаат да изгуглаат и да проверат да иде дека ова е жива вистина. Мене ми се падна повеќе пари, повеќе проблеми, така да ја мислам дека тоа држи вода. Чекаме, ја излечам една. Ајде, излече ти една, искоментирај ги, после имам една игрица за вас. Па... И, во два реда. Ајде. И... Шо вика? Архитектите ги покриваат своите грешки со мермер. Добро. Лекарите со земја. А жените со деколте. Парите го расипува човекот, но не и жената. Арсен Дедики. Две ти се паднал. Ја мислам дека секој треба да проба прво со деколте, па ако не работи со деколте, да го поплочи човекот,
па ако не го ако не го не усери прво со земја, па ако и таму почне да мрда да крева рака, мерме и после тоа више нема грешка. Искоментирај го тоа на Арсен Дедич дека парите го расипуваат мажот, но не ја расипуваат жената. Дали е тоа точно? Не знам, тоа мислам дека ми делуе како некоја теорија на заговор. Предходно кажам дека, самиот си кажа, нели, дека мажот кога има многу пари, виднаш добива. Никогаш не сум го кажа тоа. Ама тоа е добро да има да само довер. Убаво е да има само довер. Не значи дека само довер, ама значи дека го расипа парите, не парите него, воопшто не има. Машко ќе се збогати, одма ти си имал толку многу предрасуди према мажот. Е, одма почнува шарамбарам, нели е така? Силви, нели? Како бе нели? Не. Тоа воопшто не зависи од парите. Тоа шарам барам, не зависи од парите. Да. Зависи од жената и секирот. Да видиш ти како ни шарам барам. И од деколтето. И од деколтето. И мермерот. И од наглижето. Добро. И од децата. А, имам една игри... не игрица, него еден предизвик за вас, жените. Мажите ќе посматраат и ќе навиваат. Може? Ајде! А што не вива? Давајте бурмашината! И еве сме спремни и имам тука една бурмашина или штрафилица, како се вика, не знам. А, ние се викаме бурмашина. Бурмашина се вика како и да е. Бор, од фирмата, така како... Бош, значи, наши пријатели од Меркур. Има пус попус на вакви алатки. Слободно можете да поминате и да проверите, а сега ние ќе провериме дали девојките знаат да заштрафат штрафче. Да, да, да видиме. Значи имаме Горас, ќе асистираш. Да, да, да. Владко ќе навива за Силви. Ти ќе дадеш поддршка на Андријана, а таму ќе имаме дали се е регуларно. Што треба сега? Земи го ова. Чекај, ова жени ве го прават, пошто мажите веќе знаат да го прават. Мажите знаат да го прават, не го знаете никогаш. Па има и мали што не знаат. Не, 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 не. Кој да си седнете таму? Соседење? Соседење бе. Сега ќе ви покажам како. Па како се работи со седење? Убаво се работи со седење. Стои во нот. Еве раката овде. Значи, пуштете време за да видиме за колку време Силви ќе го направи. А до крај треба да стаса? Значи, те молам. Работам на компјутер цел ден. Ајде, четирица. Пуштајте време. Може, три, четири, ајде. Ајде, навивам. Ова е 35 секунди. Андријана, држи штрафчето. Одземи ми неколку секунди. Да, да, одземи 30 секунди за тоа што... А, добро, ти стој бормашината, признавам. Чекай, пази, пази. Ајде. И пази на ногтите да те мол. Не, ама мора право да стои, нели? Пази ти се правените мол. Дали е се регуларно, Ирена? Да? Добро е. Направо. Ау. Придржи на почеток. Чекай. Добро. Чекай. Таму помагаш, ваму не помагаш. Горас, наоѓа штрафчето. Ајде, полека, полека. Значи, не му дај толку зор, полека, малце стисни само. Па ти на најак ова го сврте. Нема врска тоа, тоа полека треба да го стиснеш малце. Ете, га држи го малце. Абе, не до крај. Ма, така. Ајде, гледаш како може. Ајде, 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 ајде. Ајде, ајде до крај. Ете. До крај си ти до крај. Најмногу сум овако среќен. Сејале да помогам. 33 секунди ќе штрафи? И јас имам. Сакаш? Ајде. Ајде. Да видиме од трушна гледна точка како тоа е ручно. После ќе ги одштрафуваме ние. Имам друга. Ајде, што едно. Значи чисто да знаете, едниот штраф се става во уста, после другиот гушиш и после го земаш за да не го прави. Позади уша. Ево, полигав така да повеќе. Па ја, мислам, гениално. Али со, ете, одаш и кај Горас.
Така. Јас за ова немав никаква заслуга. Беше жената сама си го направи ова, значи ниту денар јас немам донесено, значи нема никој, значи ова она сама цела куќа сама изгради. Еве, Владко беше сведок. Да, точно. Трите жени сами независно, индивидуално без никаква помош. Со помош, со помош. Никаква помош не видов. Треба да сте благодарни. Јас не видов. Ова премина во шовинизам. Не, јас само јас зборам тоа што го видов. Јас мислам дека гелијално беше завршен предизвикот. Аплауз за дамите! Значи, може слободно да штрафите по дома и по дури. Дури за гелијално. А да знаеш колку штрафи ме, у ствари. Имавме барање од Андријана, ако може во мирас да ја дадеме по машината, така да ќе се потрудиме, еве, драги пријатели. Значи, говориме по машината, додека Андријана се кира додека и силуи и нјаме га. Штрафовите кај тебе. Замисли, тоа не викаат пола, а Силви Бенце вика. Е! Ај се кажи. Тоа е 100% неизвино. И сега? Ние, јас сум Силви, он е бендот. Он е бенд? Да. Не, он е бенд. Тоа му средно име. Он е one man band. Ајде да се вратиме сега. Да се вратиме. Дали е битно жената да си има своја паричка, односно да има црн фонд? Дали тоа е навреда за мажот или не? Владко? Според мене не е убаво да си има црн фонд жената. Да кажува или да не кажува? Ич да не ми кажува. И па добро, баш ти шала. Владко, што зборуваш, да слуша до тебе. Чекай, да ги троши ли да си ги чува? Вечно, ќе може да го прегледаш. Зато што е најголема домахинка и знам дека во даден момент... Не ли рекохме дека во заедница треба да се чува? Навредливо е колку има доверба просто. Точно, мислам секогаш треба да си има црн фонд. Али жената да го има мажот, така, неслучајно. Маш, фонд, да, да, точно. Това би било много страшно, ако он има црн фонд. Во секој случај, да, црн фонд е и токму затоа да во одредени критични моменти покрие она што е потребно. Така секира. Да, секира, да. Ти знаеш дека Силви има црн фонд, нели? Не, јас не знам дали има, али би сакал да го има затоа што знам каква домакинка и знам кога ќе ги извади тие пари. Не гледај, гледај во мене, Силви има црн фонд. Да, добро. Женски муавет, а, добро. Целиот фонд на... Семејството. Не збори. Целиот фонд на стори црпано, нема пристав на тоа. Ништо, готово. Ајде, не да има, најмногу троши, да. Целиот фонд на Владко, за Владко, што е за Владко? Бел фонд? За Силвија црн фонд. Фонд нема пристав на тоа. Така е. За мене е тоа црн фонд, затоа што све трошиме на... Погледни ги само инструментите. Последен збор на техниката, било има Владко. Задни три технологии. Дали секогаш било така, мислам. Дали твојата сопруга има црн фонд? Што е црн фонд? Значи црна е како демек да за секој случај за црни дани. Ти не ги знаеш. Или ти не ги знаеш. Или демек тајн. Не ги знаеш. Тајн. Боже, мислам дека нема. Не ги знаеш. Добро. Нема. Прашувам заради тоа што некогаш викаат дека е од типот како навреда, дека жената крие пари од мажот, а од друга страна викаат она па си чува пари за не дај Боже да се разведе или нешто од тој тип. А не. Тврдам дека жената секој во фамилијата треба да си има кеш некаде. Но јас за мојата сопруга мислам дека нема таен таков криминален фонд затоа што картицата е секогаш во минус. На нула. И беше пардон. Добро, а картиците генерално кај кого стојат кај вас? Не, секој своја. Секој своја, да. Ама парите ти ги вадиш и ги даваш на Силви. Така ли? Не му ги знам. Не е баш така. Ана, добро. Не му ги чисти. Пиновите му се и секој Силви. Секој си ги има, пиновите се кај не се. Како размислуваш ти треба ли да има жената црн фонд и дали ти би имала? Види, дефинитивно мислам дека треба заедно да има црн фонд и заедно да бидат скромни и да знаат тие пари дека може би им затребале утре ден. Аха, да за нешто. Да, се договориме, не ги чепкаме. Тоа дека жената треба да има црн фонд, не знам, скриени пари, тоа сепак значи дека до некаде и нели го лаже мажот. Никој тебе сестра не те зима да знаеш со вакво размислување. Зошто? Значи мора да оди брез вес венаке мужа треба да иде. Значи он треба да има. Може така, мора взаем. Ева фина е, каже дека. И не е битно дали ќе заработува мажот 3000 евра или жената. И замисли човече 3500 евра. Ама реални се тие 3000 евра, а она кога оди на настав може да заработи толку, нели?
кажи. Да, и кога, ако мажат, да ме... ако мажат се и доме ги чува децата. Е, ако ги чува децата, е, тоа, мислам, ако жената работи, мажат може да седи да е, сега, прашање е дали треба да ги дои децата мажат. Ако ги дои децата, тогаш ќе мора поише да заработи. Црниот фонд е здрава работа, така? Ја не би го викала црн фонд. Добро, бел. Што да е црн? Златен. Нека е зубо. Секој треба да има пристап до свој пари и финансиска комоција и сигурност. Само да не се 3000 евра. Секој до своите 3000 евра. Значи, тоа е месечен буџет. Не важно колку се, да. Секој, па и жената, нели така беше прашањето, дали жената треба да има. Не мора да е тој за црн фонд. Нас цело време така не растели, не учеле, парите се отепувачка, парите го расипуваат човекот, за црн фонд штеди. Не, погрешни програми. Погрешни програми дека парите се лоши. Парите не се лоши. Треба нели да учиме навики како со нив да се справуваме и треба секој да си има пари на располагање, па и жената. Нека не се за црн фонд, нека се за што било да и треба. Е сега ќе заклучиме. Пак со дајне? Последното, не. Предбрачен договор, дали е добра работа или е некоја си таму прозападна измишљотина? Прозападна измишљотина која што е добра. Добро, да. Значи дупло да. И Силвија победи емисијата со. Силвија победи. Джекпот. Јас се плодека можеме да затвориме, а? Можеме. До гледање. До гледање. Каза се се. Да. Се гледаме ние следната недела во 17:30 на Телма, значи предбрачен договор е најдобар што се однесува до чист рачун и дуга љубав. Така ли е? Така. Чарик, затоа што е време за заклучоци во емисијата. И ако неколку пати заклучувавме, сега како учителка, сега како учителка, да, и на крајот, како благодарна затоа што бевте одлични соговорници, а плюс одлично видеше и собор машината, значи можете да отидете во Меркур, секој има по еден ваучер, можеш да ги поделиш натаму, еве вака, еве кој овај, за да ќе си поминете, ќе си земете, ако треба да остане нешто во мирас, и да. Тоа, ако не по дома, слободно имате попуст само на... Само ако ми кажеш дека на... 3000 евро ова, ќе снесам. Попуст имате на алатите, така да слободно. За 3000 евро. Одлично. Ќе купам касата за 3000 евро. Добро. Нешто за куќата. Ето, на крајот, само уште еднаш да заклучиме дека парите генерално не се најбитни, се потребни, но уште... Но не се да. Неокладни. Уште не се... побитно е кој ги чува парите. И како се троши? Ако така, мислам, да, така. Имаш ли заклучок Горас да дадеш? Уште на темата, уште еден, много да. Но заклучоци како излеземе толку заклучување. Ајде. Значи парите, чувајте си ги парите, имајте си црн фонд или како ќе заклучиш? Јас го кажам тоа, парите се добро да се имаат, но не се неопходни. И според мене мислам дека кога ќе дојде моментот парите да спасуваат било што, не е еднарна работа. Дали било тоа брак, здравје, школа, образование. Значи... Како што кажав пред малце, ако во основата е љубов, тогаш и кризни моменти ќе се надминат полесно, но многу е полесно со пари. Добро. Парите се е нужно зло. Многу е поважно да имате слога, љубов и разбирање. Добро. Таму, младата сила. Парите не се важни, важно е да има љубов. Ети. И слога. Млади ли? Ајде, да заклучиме. Да, и парите се важен фактор во една релација, многу важен. И она што ми дојде на ум како заклучок, парите го вадат она што човекот веќе го има во себе. Ако е лош, го покажуваат, кога ќе има многу пари. Ако е добар, со многу пари станува уште подобар, може да направи добри нешта. И обратно. Да. Многу бил добар, и го расипале парите. Јас мислам дека е добро. Не верувам во тоа. Да. Парите се како лупа, ако сакаме да видиме нивното влијание и се важни во една релација, да. Така, добро. Ви благодарам. На крајот само она кое што е ново да го најавиме, можеме да пуштиме на крајот инсерти. Јас ќе ги поздравам гледачите, слободно најави што е тоа ново. Секако? На Силви Бин. Јас би сакал официјално да го најавам нашиот 8-ми албум. Со гордост онака кој успеавме да го направиме во кризно време, за време на короната, но сега му дојде крајот. За кратко време ќе можат сите да си дојдат до него,
А ние имаме ексклузивни снимки од спотот? Имаме најексклузивни снимки кои што се пред два дена направени. Mm-hmm. И ова се само и сечоци од една од композициите која што ќе се најде на тој наш најнов албум, Осми поред. И е многу интересна приказната, конкретно за оваа песна. Се работи за една наша, многу популярна стара македонска песна, која што настанала приказната за песната во нашата стара фамилиарна куќа во Охрид. Ја излези стара мајко на пенџерето. Ајде да ја запиеме таа, ја излези стара мајко, ќе пуштаме инсерти. Вас ве поздравувам. Со Осман Бегот, со сите, како што било оригинално на времето. Така е. Ние одиме со инсертите, тука тонски можеме да слушаме. Не забравите нешто конкретно, 17.30 на Телма се гледаме следната недела. Слушам, ја излези мајко. Ја излези стара мајко на пенџерето. Ја излези стара Стара мајко на пенџерето, па да видиш кој помина, умрев за него. Па да видиш кој помина, умрев за него. Фантастично!